Несомнено, еден од главните носители на афирмацијата на Штип биле неговите спортисти. Колегата Кирил Манев ги детектира најзначајните спортски имиња кои со своите меѓународни успеси придонеле Штип да биде познат на сите меридијани во светот. Ова го преточува низ стотина страни со текст и слики во своето 19-то авторско дело „Штипски спортски промотори“. Во исто време го нотира и фактот колку Штип бил застапен во македонските и странски медиуми. Од тројцата олимпици Зоран Шоров, Киро Ристов, Симеон Шутев, тројцата каратисти, браќата Сашко и Жарко Арсовски и двократниот европски првак Емил Павлов. Исто така ги споменувам и најдобрите останати борачи на Балканец кои освоија и медали од европски првенства, како на пример Дејан Богданов, Дејан Митров, Бобан Данов и Маријан Наумов. За последните авторски дела на колегата Манев говори и пензионираниот спортски новинар, инаку промотор на неговите книги на нивната денешна промоција, Миодраг Мицковиќ. Верувам дека Киро Манев ќе има шанси да направи уште некоја книга, а морам да кажам дека ова е бестселер и досега не памтам дека некој спортски новинар во Македонија има направено една до две книги најмногу. Ова треба, ова е почит за еден новинар и мислам дека градот треба со нешто да го награди. Своето 55-годишно новинарско искуство Кирил Манев го публицира во 20 книги од областа на спортот. Овој мошне обемен том од наслови, според многумина познавачи на спортските прилики, е убава можност да се биде неизоставен дел од училишните, но и домашни библиотеки. Неисцрпен извор на податоци и сознанија за младите генерации.